Нови куки никнуваат насекаде низ Супериор, Колорадо, каде што пред две години силните ветрови поттикнаа шумски пожари, во кои изгореа над 1000 домови. За поголемиот дел од изградбата за нови домови се користи обичен запаллив материјал. Но оваа куќа е направена од густи земјени блокови кои нема да изгорат. Ова е инженерката Лиса Мори. The client called me and said that he was Клиентот ми се јави и рече дека бил поттикнат од звук на силни ветрови и сакал дом кој е очигледно отпорен на оган. Мори е основачка на Нова Тера, која прави густи земјени блокови од кал, богат со песок и глина. За лепак тие добиваат минерална вар. Оваа смеса оди во бункер што се притиска и потоа свежо направен густ земјен блок. Блоковите стојат на воздух еден месец, а потоа се готови. На градилиштето во близина на градот Лонгмонт, екипите на Мори оставаат простор меѓу редовите на блокови, простори за полнење со изолација. Арматурата во камените ѕидови ги прави отпорни на земјотреси. So it's going to maintain its strength. Значи, ќе ја задржи својата сила стотици, ако не и илјадници години. Се надевам дека оваа зграда ќе стои. Назад во Супериор, сопственикот на станови од вакви блокови, Матео Ребескини, вели дека никогаш не треба да се заборави како ветер ја тресел неговата куќа со рамки од дрво. Потоа имал пожар, потоа побегнал да си го спаси животот. Вели дека неговиот дом од земен блок му дава чувство на сигурност. So this methodology Значи, со оваа методологија на изградба, куќата нема да се тресе, нема да го почувствувате ветерот од внатрешноста на куќата, дури и ако надвор е многу ветровито. Силата на овој начин на градба е во модерната изградба на стари дрва и мудроста.